Во спомен на починатите, православните верници во сабота ја одбележуваат Задушница, еден од најголемите христијански празници. Сеќавајќи се на покојните предци, верниците на овој ден се молат за простување на гревовите. Во црквата се служи парастос, а по службата се посетуваат гробовите на најблиските, се пали свеќа, се чита молитва и се принесува жртва за спасение на починатите. Наспроти обичаите на гробовите да се носи и раздава огромно количество храна, од Македонската православна црква апелира дека смислата на овој ден е во молитвата, а жртвата треба да се ограничи на варена пченица, вино и леб. Во сабота, според црковната традиција и црковното предание, е ден Задушница, односно самото име кажува дека овој ден е посветен за засилена молитва за душите на нашите покојни, нашите ближни и, нели, за сите оние кои што се упокоени во надеж на воскресение. Како свештенство апелираме до сите верници кои што, да речеме, гробиштата, односно вечните почивалишта на нивните ближни се некаде на средината на градските гробишта во Кочани, да излезат малку покасно, се со цел да се избегне онаа тензија, непотребно чекање. Во годината има три задушници кои се разликуваат единствено во периодот на одбележување. Летната задушница е споена со Духовден, есенската е пред велигденските пости, а зимската задушница е пред Митровден.